Младиот кромид и лук во центарот на вниманието на денешниот пазар во Штип. Ги имаше на секоја тезга, идентично како и марулата и спанаќот кои беа и најбарани. Продавачите велат дека цените на овие производи се пониски споредбено со претходниот петок, оти има повеќе производство. Сабајле има добар раздвиженост, што значи ќе биде добар. А натака ќе видиме. Што се бара најмногу? Најмногу зелените работи, кромидот, лукот, салатата, зелката, па и кај мене морков трош се, значи зелените работи се тражат највеќе. Цените какви се кромидот, лукот? Кромидот е 20 денари, лукот е 30 динари, салатата 30 денари од парче. Реални, мислам, пониски се малку од претходниот петок. За купувачите и денеска најголем проблем беспарицата. Бадијала и производи и цени кога тие, како што велат, немаат пари. Цените се, на пример, на патлиџано повисоки, превидејќи некна беше 80, сега е 90. Е, па зависи, ако нема повеќе патлиџано узреено, ќе биде поскап. Ако има повеќе узреено, е поевтин. И затоа малку се менат, на зеленото варират цените. Тоа има, само пари нема. Друго се има. Освен зелената салата која беше најбарана, на пазарот во Штип се продаваше и сезонското овошје. Скап, се скап. Нема ништо ефтино. Што се купува? Еве зелена салата. Па салата, краставици, патлиџани, такви работи, ама се е скап. Нема ефтино ништо, пензии ниски. Како секој петок и овај петок е. Нема што да речеме за цените, немаме пари и тоа е се. Друго ништо. За разлика од зелената салата, цената на доматот денеска беше повисока. Како што велат продавачите, се зависи од тоа како озрее истиот.